Ова е местото каде фикрите Байрами просеше за парче леп, 10 години поред. По сторијата на ТВ-21, фикрите веќе не е на ова место. Неколку добри луѓе и обезбедија покрив над главата за една година. Да одиме и да видиме како се тие сега. Фикрите секој утро се будеше со мислата каде ќе преноќи ноќта. Во текот на овие години, заедно со нејзината кирка преноќуваа каде ќе најдат место. Но сега нема да се грижат каде ќе преспијат. Хуманитарната организација Сирачињата од Балканот им обезбеди стан под кирија во скопската населба Чаир. Трошоците ќе бидат платени за една година. Јас сум многу срекна. 10 години сум во Скопје, бев без дом. Многу беше тешко. Вчера дојдоа кај мостот да ме посетат. Не знаев, ми рекоа, ајде да одиме сега во твојот дом. Ти зедовме стан под кирија. Срцето ке ми изгледаше од радост. Многу се израдував. Беше големо изненадување. Сама без ничија помош се грижеше за својата кирка која сега има 15 години, единствено посакуваше дом за неа и сега тој сон се оствари. Бог да ви врати со добро, вам кој дојдовте први да снимате, да го пренесете тоа на ТВ за да видат луѓето. Со насмевки на лицата, фикрети и незината кирка Авдија ја испратија нашата екипа. Една година ќе имаат дом, се надеваме дека и по овој период тие ќе имаат каде да спијат.